Го сфаќам како укажување на тоа чива е одговорноста за реконструкција или не реконструкција на овој битен објект, не само за армијата, туку и за граѓаните на општина Кичево. И се согласувам дека одговорноста е на Министерството за одбрана. Но за жал тоа што можам да го констатирам е дека слични образложенија, а особено најави дека обновата на овој објект и неговата реконструкција ќе почне следната година, слушаме од 2017 година на секој можен ребаланс на буџет или освојување на буџет за наредна година. За жал, испаѓа дека таквите образложенија, слични на она кое што го даде заменикот министер сега, без разлика дали доаѓале од Министерството за финансии или од претставници на Министерството за одбрана, сме ги слушале во ова собрание, но објектот сѐ уште е во силна потреба за реконструкција и обнова и повторно ќе кажам, секое одлагање, без разлика на префрлувањето на одговорноста од едно на друго министерство, ресорното министерство има најголемата одговорност, но секое одлагање на реконструкцијата, секоја година само ќе ги зголемува средствата, цената и трошокот за самиот буџет за реконструкција и обнова на објектот наречен Крушино, рекреативен, спортски, обучувачки објект кој што е во посед на Министерството за одбрана. Благодарам.